Во рамките на програмата за училишен спорт, покрај кошарката и малиот фудбал, во тек е и турнирот во шах за основните училишта во општината. Натпреварувањето се ближи кон самиот крај, а главното случување и распределбата на позициите, односно добивањето на конечниот епилог, ќе се одвива на почетокот на идниот месец. На 1 март ни е градското првенство, градското училишно првенство, каде што ќе ги добиеме и победниците, како што имавме и минатата година и оваа година да добиеме победниците во натпреварите во шах. Значи, шахот е една дисциплина која што влезе во наставната програма во основните училишта. Спортските работници од општината, односно професорите по спорт во училиштата, од годинава се со намера да формираат и лига во ракомет, спорт кој беше многу застапен и популарен во Кочани пред повеќе од две децении. Но за сега интересот во училиштата е релативно слаб. Пријавени за учество се само две екипи.